Младинскиот центар ќе представува локална точка за младите. Тука ќе се организираат различни работилници, обука за млади, но и ќе представува место каде што младите ќе може да се дружат, да разменуваат информации и да реализираат различни настани. Сериозно внимание ќе посветиме на реализација на обврските на Законот за младинско учество и младински политики. По формирање на локалниот младински совет ќе се изработи локална стратегија за утврдување на приоритетите на младите. Исто така ќе отвориме и канцеларија за млади, во која службеникот за млади и членови на младинскиот совет ќе можат да реализираат различни активности,